Почеток е на нова учебна година. Веќе се знаат вкупниот број на ученици во училиштето, но и она што нас посебно ни интересира, колкав е бројот на ученици кои што се запишаа во прва година, во колку струки, во вашето училиште или во училиштето Коле Неделковски во Велес? Благодарам. Почетокот на новата учебна година, училиштето ја започнува со вкупно 942 ученици, од кои што 272 се запишани во прва година, во 10 паралелки, во четири струки: во машинската, електротехничката, угостителско-туристичката и сообраќајната струка. Од тие 272 ученици кои што се запишани во прва година, 68 се девојчиња, додека пак 204 се момчиња кои што се запишани. Во која струка имаше најголем интерес? Интерес имаше за сите струки, но најголем интерес пројавија учениците за електротехничката струка, за компјутерска техника и автоматика, но и за сообраќајната струка, техничар за транспорт и шпедиција, но и за машинскиот техничар, односно техничарот за производно машинство, кое што е дуална паралелка, машинскиот техничар за моторни возила, исто така дуална паралелка, и комбинираната паралелка која што ја имаме, а тоа е енергетичарот со техничар за индустриска мехатроника. Традиционално, секоја година е голем интересот и за учениците во угостителската струка. Така да можеме слободно да кажеме дека во училиштето нема повеќе слободни места за запишување на ученици. Бидејќи денеска сме присутни и сведоци на родители кои што дојдоа за да ги запишат своите деца, значи, факт е дека во општината останале незапишани. Како ќе постапите во овој случај? Испративме допис до Министерството за образование и наука, бидејќи ние сме државно училиште, да ни дадат понатамошни насоки како да може да се запишат тие ученици кои што реално им кажуваме дека нема доволно слободни места, затоа што третото пријавување беше на 21 август, кога ќе ги добиеме насоките понатамошни, ќе знаеме како и ние да постапиме. Ви благодарам. Колку ученици се такви што не се? Па не можам точно да шпекулирам со бројката како ученици. Ние на основните училишта им испративме список на ученици кои што го продолжиле образованието во нашето училиште.